Претседателот Ѓорѓе Иванов денеска повтори дека нема да го даде мандатот за формирање влада сѐ додека правните и политички пречки не бидат отстранети, бидејќи според него таквата одлука би била оспорена, а со тоа ќе биде отворено и прашањето за негова одговорност. На прашањето дали чувствува одговорност во врска со последиците од кризата, Иванов рече дека платформата од политичка довела до институционална криза. Време е земјата да се придвижи напред, да се формираат државните институции, да се избере спикерот на собранието и да се формира влада. Неопходно е единство и формирање на институциите во вашата земја, порача шефот на делегацијата на Европската Унија Самуел Шпогар, коментирајќи ја политичката ситуација во земјата. Агенцијата за храна и ветеринарство соопшти дека на почетокот на месецов на граничниот премин Ќафасан запленила и на депонијата во Струга уништила 1300 килограми небезбедно месо со потекло од Бразил. Се работи за легален увоз на замрзнато пилешко месо, за кое било констатирано дека потекнува од кланица која не се наоѓала на листата објекти одобрени за извоз од страна на Европската Унија, односно дозволата за извоз ја изгубила на 23 март годинава.